по повод 5 октомври, Светскиот ден на учителот, и во исто време да го честитам празникот на сите учители за многу години, да го славиме со уште поголеми успеси од досегашните. По повод 5 октомври, како што спомнав, на Факултетот за образовни науки се организира научно-стручна трибина на тема комуникација меѓу образовните, културни и други институции, се со цел да се интензивира соработката помеѓу науката и практиката, имајќи го во предвид фактот дека во нашиот град обстојуваат воспитно-образовни установи од различен ранг, почнувајќи од градинките преку основните средни училишта и факултетот како повисок ранг, кој подготвува едни учители, јас така ќе ги наречам, бидејќи сите ние сме учители. Во исто време сакаме да го искористиме тој момент на заедничко обстојување и да ја збогатиме содржината на соработката помеѓу институциите. Повторно ќе кажам, од градинки ние имаме до факултети, имаме таква соработка, меѓутоа сакаме да ја интензивираме, да ја збогатиме содржински, нешто да направиме чекор напред со тоа што ќе слушнеме која е добрата практика од институциите, а тоа ќе влијае на унапредување и развој на теоријата. Авторитетот на учителот како да го нема, како да се изгуби некаде, меѓутоа токму овде ќе можеме да пронајдеме начини како да го вратиме. Како? Затоа можеме да дискутираме на трибината, да слушнеме искуствено. Функцијата е таа, тој има улога на учител, некого да поучува. Меѓутоа, начинот на кој што тоа го прави, го менува развојот на техниката и технологијата. И сега, кога веќе се унапредува технологијата во нашето секојдневно живење, нормално дека ќе се рефлектира и во образовниот процес. Проблемот е што ние почнуваме да и служиме на технологијата, а не таа на нас. И заради тоа, може би, настанува тој, да речам, тоа резидување помеѓу она што е учител и она што е технологија. Не може технологијата да го замени техниката, поточно да го замени учителот, ниту може компјутерот да развие фина моторика кај децата. Затоа имаме деца кои што не знаат на мајчин јазик, затоа има да зборуваат, имаме деца кои што не ги знаат се уште буквите, не знаат да читаат и така натаму. Да се вратиме, всушност, да го вратиме тоа што беше високо продуктивно, а продукти на тој процес сме сите ние тука присутни. Токму заради тоа и трибината, како да интензивираме соработката, значи помеѓу другото, кој е односот на надвор во институционалните фактори кон институциите и вработените во институциите од типот на учители, воспитувачи, негователи, наставници. Повторно ќе кажам, и професорите, и наставниците сите, и воспитувачите се учители. Не сакам да нагласувам дека учителот треба да го има приматот. Меѓутоа, треба да се почитува. Ако не се почитува редот, хиерархијата и не се одржува дисциплината, успех нема. Затоа се случува тоа што се случува денес. И помеѓу младите, и насилство меѓу врсниците, и сиромашен речник, изгубен систем на вредности, а во системот на вредности влегува и почита помеѓу учителот, родителот, наставникот. Како родителот се зборува и што зборува за учителот во кругот на семејството, се рефлектира во однесувањето на детето од најрана возраст во училиштето. За тоа говорат и практичарите. И дури велат дека сето тоа што не мора да знаат што зборуваат дома, нели, во кругот на семејството, меѓутоа како се однесува детето на часот, веќе има јасна слика учителот што зборуваат за него во кругот на семејството. Нека ни е честит денот на наставникот, 5 октомври. Во денешно време знаеме дека не е едноставно да се биде наставник. Според сите програми кои што ни ги нудат од Министерството за образование и наука, меѓутоа сме задоволни што еве конкретно во нашиот град постои и факултетот за музичка уметност и останатите академии со кои имаме одлична соработка и комуникација, да нашите ученици видат и се запознаат со останатиот и понатамошниот развој во нивниот живот. Комуникацијата ни е одлична, кога станува збор за соработки, за одржување на концерти, за изнемување на простории, така да за сега сме добри, огромна благодарност и до нив, меѓутоа тоа е взаемно, секако и до
колективът на Дъмот Сергей Михайлов. Всеки ходека трябва да се заякне самата соработка и комуникация, що е от огромно значение за развитокът на нашите ученици, но и на наставниците. Со години уназад се бориме за това, искрен да видам, я немавме одредената соработка меѓу средните училища и академиите, меѓутоа тоа со години наназад се веќе е во нагорна линија, така да задоволни сме и ќе продолжиме на тој начин.